Друштвото на ликовни уметници од Кавадарци, како и секоја година, традиционално и оваа година, по повод крајот на годината, сака со овие дела да им ја честита Нова година на сите граѓани на општина Кавадарци и на Република Македонија и да покажат авторите што сѐ направиле во тековната година во своето творештво. Значи, традиционално, оваа изложба, годишна изложба, ликовните уметници веќе повеќе од 20 и кусур години ја прават. И еве оваа година 12 уметници од Кавадарци собраа сили и снага да ги изложат своите дела пред кавадаречката ликовна јавност и да покажат што направиле. Ден по ден, настан по настан, помина и оваа, ќе речам, навидум тешка година по однос на пандемијата предизвикана од ковид-19, но сепак успешна година. Ја одбележавме со многу настани, многобројни изложби, пет премиери, театарски претстави за деца и возрасни, преку 30-тина репризи, концерти на фолклорниот ансамбл Тиквеш, настани поврзани со него, концерти од областа на класичната музика и така натаму и така натаму. Но ние не застануваме тука, продолжуваме и во 2022 година со исто темпо, се надевам и многу подобро, бидејќи Дом на култура е културна институција од посебно значење за развојот и унапредувањето на културата во градот и општината, и секако со поддршката од градоначалникот и Советот на општина Кавадарци, Министерство за култура на Република Македонија и заедничката и несебична работа на вработените во нашата институција. Оваа вечер отвараме изложба на Друштвото на ликовни уметници од Кавадарци. Кавадарци е богат град со многобројни автори од областа на сликарството и уметноста, почнувајќи од повозрасните ликовни уметници Темков, Јосифов, Кеков, Дојчинов, Димитар Самарџиев, Ковацалиев, па сѐ до младите Боев, Јованов, Самарџиева, Симона Манчева, Томе Филов, Филова Маријана, кои имаат посебни теми и идеи за презентација и изложување. Оваа изложба традиционално се отвара секоја година во галерија при Дом на култура, да предпразнично, во духовноста на деновите што следуваат, се чувствуваме среќни, расположени и успешни. Јас единствено би можел да проговорам за техниките во овие дела, за начинот на изведба на овие дела. Како што можеме да забележиме, овие слики ги опфаќаат скоро сите стилови познати во сликарството и може да се каже и сите сликарски техники. Секако, сликарски техники се доста обемни, но што се однесува до, нели, до четката и боите како техника, секој тука е Симона Манчева со концептуална уметност, која што, нели, опфаќа презентација на компјутер, но остатокот од сликите се во, да ги наречеме, традиционална техника. И јас околу техниките би можел само да кажам, чисто, нели, информативно публиката да биде запознаена настрана од, нели, од уметниците, оние кои што не се занимаваат професионално со сликарство, да знаат за што станува збор.